Slušaj vamo, dragi moji, kakov šamar popi vlasta SDS-ma od VMRO DPMNE, koga ja proglasi naša ta mila, draga Davkova za predsedatelski kandidat. Nisam, očekuvano beše. Се збореше во кулуарите, расположението беше такво, а секако и незиниот рейтинг. Вака или така, на прошлите избори, иако ги изгуби, не се појави кандидат со повисок рейтинг во моментот. Може би имаше и други добри опции, не се сомневам, но во овој момент е потребно да се игра на сигурна карта. И мислам дека беше ова добра карта. Но што покажа овде? Овде покажа дека власта на заминување дефинитивно ќе ги изгуби изборите, не само парламентарни, туку и председателски. Шамарот беше во она огромна излезеност кога се собираа подписи. Стево Пендаровски успеа да собере 10.000 подписи, тука немаше сомнеш дека власта на сета оваа пара ќе успее такво нешто. Но кога видоа колку многу излегоа од ВМРО ДПМНЕ, е тоа беше хистерија. Како се одрази оваа хистерија и каде ја следев? Ја следев по социјалните мрежи, каде ботовите почнаа да навредуваат дека тоа не се луѓе, дека тоа се лоботоми, дека се тоа за уши влечење и така натаму. Знаеш што? За уши влечење е 7 до 10 000, како што излегува за Стевот. Тоа е команда. Тоа е СМС. Но, олкава бројка не може ниедно раководство да ти потегне. Не може. Не може, бе, ви велам, не може. Ова е резултат и волја на луѓе. Они сигурно имале, јавете им на нашиве да отидат да соберат подписи. Зошто да не? Секоја партија тоа го имаше и повик. Но олкав број немаат повикано. Ја ви го гарантирам, ја го знам тоа. Од сигурни, од проверени извори, од многу проста причина, затоа што олкава бројка, 30.000, 10.000, па и повеќе, се собрани за само еден ден, тоа е одразна волја. На народов му е збогтисано. Они ќе ги казнат и тоа сериозно ќе ги казнат. Но бидете внимателни, прошлиот пат не се разбравме. Кути се полнат. И ќе има манипулации. Ќе има се и се што. Дури и 100.000 луѓе се манипулира дека што ќе немаат нови документи, неверојатно јас ќе бидам тој, затоа што дури у јуни месец имам да сменам пасош и лична карта. Но, 100.000, зошто? Што е работава? Ако има помала излезеност, ако има колебање кај неутрала, ако има кај оние неопределени, ако има дури и кај партиските, тоа ќе биде можност да се изманипулира. Но ако излезеността е огромна, многу тешко ќе се манипулира. Па дури, еве, све ова да им успее, 100.000 да не можат да гласат, во кој, нели, секако ќе има и нивни гласачи нас, но нив им е важно што е помала излезеност, за да има поголема манипулација. Како е манипулацијата? Неискористено ливче. Не бидете наивни, нека не ве прават овци. Због тисано ви од се, токму заради тоа. Идете да гласате. Ма ја за никого не сакам, а бе иди, не го давај ливчето, они да ти го искористат. Дали разбираш? Позади параванот, затворен си, никој не гледа, гласај за кого сакаш, само не им го оставај ливчето. Затоа што оваа власт се навикна на криминал, она се бори сега, што е можно помала да биде загубата? Што можно поголема да биде загубата на ВМРО? А да има што е можно помалку, за да може да ги изманипулираат, да не може влада да направи, да може со белосветски мешетари да ги урнисат,
ако ја не се лажам, памтам дека ВМРО ДПМН е победи, па не можеше влада да направи, па влада направија опозицијските партии, оние што изгубија. Абе, нонсенс, ове абсурд. Не им го давајте без тоа. Абе, не им го давајте да ве влечат за уши. Не им го давајте да ве манипулират. Не им го да... Идете од Македонија, идете у Германија, ама не заради нив, заради своја волја. А ние ќе останеме овде како ќе се трудиме да ја направиме земјата што е можно подобра и да ве тераме да се вратите. Јас сум го видел неколку пати, сум го видел тоа во Југославија, сум го видел тоа и во Македонија, на претходната со минатата власт на ВМРО ДПМН, каде миграцијата за минувањето од Македонија беше минимално и покрај сите оние кондори. Ова што ги оставаа пред врата, ова што овие сега го направија е катастрофа, жива катастрофа. И не губете надеж, затоа што амбасадори, други земји што им даваат поддршка, набрзо ќе исчезне. Во Америка се враќаат републиканците. Доналд Трамп се враќа, а тој рече, нема војна во Украина да има, нема да има трета светска војна. Што значи, сите земји ќе бидат поолабавени од тој притисок на војна, на карантин, како што правеа. Да не беа демократите на власт, карантин немаше да видиме. Но, се согласивте да бидете за морчиња, сега имате шанса да ја исправите историската античовечка грешка на целава планета, па и дома кај нас. Има надеж.